Групата 7 лидери се собраа на последниот ден од самитот во Биариц на југот од Франција. Работната сесија почна со дискусија за климатските промени. Домакинот Макрон успеа да ги убеди своите гости да помогнат да се изгаснат катастрофалните пожари кои ја уништуваат амазонската прашума. Групата 7 ќе донира 20 милиони долари за сузбивање на огнената стихија. Ме имедиатно nous offrirons aux pays amazoniens qui nous font connaître leurs besoins un soutien financier au moins à hauteur de 20 millions d'euros. Et aussi avec des soutiens concrets, la France le fera d'ailleurs avec des soutiens militaires dès les prochaines heures dans la région. Но освен пожарите кои беснеат во Амазонија, мали се шансите дека лидерите на G7 до крајот на денот ќе дојдат до консензус за горливите прашања како трговијата, климатските промени, справувањето со Иран, Северна Кореја и Русија. Американскиот председател со својата политика продолжува да се оддалечува од останатите големи нации. Доналд Трамп рече дека во текот на ноќта добил повик од Кина која бара повторни преговори за трговските санкции. Very, very good calls, very productive calls. They mean business, they want to be able to make a deal. It's very important that, yeah, I think it's very important for them. Look, they've lost 3 million jobs and a lot of things have happened. And it's why President Xi's a great leader, he understands. Но Трамп одби да одговори дали кинескиот председател лично му се јавил. Брзо по оваа изјава од кинеското министерство за надворешни соопштија дека не им е познато за некакви ноќни телефонски јавувања. Го потсетија Трамп да не ја злоупотребува ситуацијата со трговската војна и да престане со погрешните практики за ескалација на споровите. Трамп исто така соопшти дека направил и начелен трговски договори со Јапонија. Со премиерот Шинзо Абе се договориле Јапонија да ги произведува своите автомобили во Америка, но од јапонската страна соопштија дека овој договор се уште е во прелиминарна фаза. Но трговските релации со Европската Унија установаат тврд орев за Трамп, за која рече дека е слична на Кина и ситуацијата останува непроменета. И проблемот со Иран стои. Макрон се обиде да го омекне ставот на Трамп за санкциите кон Иран, па дури и го повика шефот на иранската дипломатија Джавад Зариф, кој допатува на самитот, но Трамп одби средба, за која рече дека сега не е време. Iran has a chance to really build themselves up and be a very great nation, greater than before. But they have to stop terrorism. That is your number one nation of terror. Трамп си замина од Биарит, со покана до лидерите да биде домаќин на следниот самит. Додека и официјално привршуваат работните сесии, супругите на седумте најмоќни лидери продолжија со забавата. Брижит Макрон утринава ги одведе првите дами на градската плажа во Биарит да ги гледаат младите сурфери. Самитот беше проследен со протести. Народот е убеден дека ваквите самити се само фарса, потрошени денови каде ништо не се решава, а како и секогаш, Трамп е против сите.